Најважните служби се подготвени за евентуални последици од високите температури. Од Клиничката болница Штип велат дека имаат посебен работен режим кој обезбедува брзи и ефикасни интервенции, но и редукција на операциите. Клиничка болница Штип и покрај тоа што е сезона на одмори, си има организирана работата за прием на сите оние кои што евентуално би им била потребна медицинска помош од, да речеме, овие временски неприлики кои што ќе следуваат во наредниот период. Што се однесува до оперативните процедури, како и секоја година, значи во јули и август се откажуваат оние операции кои што можат да почекаат, ние ги нарекуваме елективни или операции кои што можат да почекаат, но сите оние операции кои што треба веднаш да се бидат извршени за акутни хируршки ортопедски состојби, како и пациентите кои што имаат малигни болести, за нив не важи ова, да речеме, ајде, одлагање на оперативни процедури, тие се работат и натаму непречено. Идентично е и со службата за прва помош, која и онака е подготвена, реагира 24 часа на ден. Нашите екипи се подготвени во секое време, како и сите години претходно. Ова за нас не е ништо ново, знаеме да се справиме со тоа, имаме екипи кои се на располагање, ги примаме сите повици кои ги добиваме од граѓаните и гледаме максимално што може да одговориме на сите повици. Најчести причини за да се повика итната медицинска помош во последните 24 часа биле кардиоваскуларни проблеми, односно проблеми со крвниот притисок. Сме бележеле најмногу повици за покачен крвен притисок. Генерално до сите препораките се од 10 до 17 часот да не излегуваат на надвор на топлото време, да избегнуваат да се изложуваат на топлината, доколку мораат да излезат, да бидат облечени во лесна облека, да консумираат повеќе течности, да не јадат обилни оброци и особено апелирам до повозрасната популација, луѓето над 60-тата година, луѓето со хронични болести, особено да се придржуваат до овие препораки. Високите температури се голем ризик од пожари, но дополнителен ризик е и граѓанската неодговорност. Поради тоа, од противпожарната единица Штип порачуваат: Земјоделците, како и претходно и жителите на општина Штип и Карбинци, претходно како што го дадовме апелот, да внимаваат, да не палат огин, земјоделците да не ги палат страништата, да не се пали огин на необезбедено место, да не се пали отпадот и лесно запаливи материи. Исто така, треба да се внимава и на отпушоците каде ги фрлаат, стаклени предмети и некои лесно, многу лесно запаливи материи кои се на отворено, да се внимава да не се остава, бидејќи при вакви високи температури може да дојде до пожар. Во текот на вчерашните 24 часа, противпожарната единица немаше интервенции, а итната медицинска помош имаше толерантно зголемени интервенции.